Страх, срам или пак недоволна самодоверба? Која од овие ве тера да ги сокриете вашите емоции и проблеми? Дај ме молам, кажете ми, која сила ја имате вие што ми издржувате толкава болка? Колку од вас овде присутните сте жени? Една, две или повеќе? Ма не важно. Дај ве молам, кренете го гласот против нашата дискриминација. Дали сте свесни колку вреди само една жена? Само сетете се дека вас жена ве родила, живот ви дала. Тогаш, зошто жената е обесправена во многу сфери на животот? Политиката, работата и самата плата која следува со истата, наследството и така натаму. Жената се злоупотребува преку незадоволување на незините човекови права. Човекови права, слободата, животот и многу други. Па зар може некој да ги забрани кога си невин пред законот? Како и да е? Еве, додека стојам овде се сетив на еден неодамнешен случај во моето мало. Беше мирна ноќ, како и вообичаено, тивко. Се враќав од продавница и наслушнав некој врескање кој доаѓа од домот на една млада комшивка. Видов некој момци како влегоа кај неа дома. Си помислив дека е некултурно да се мешам во туги расправи и си продолжив на кај дома. Утредента се распудив со сознание дека девојката ја силувале во низиниот дом. Притоа ја удирале до бесвест. Срам и страв и помалку гнев, не знам што поправо се јави во мене, но знаев дека требаше да ја помогнам. Ама се обидував да ја добијам и по кој зна кој пат го бирав незиниот број, но залудна. Телефонот молчи, тишината полека ми се вселува в душа. Екот за помош како последен поздрав се уште одзвонува. А тие бездушници, синови на улицата, насмеани лица со ѓаволски и зли намери. Каде си и тие? Криенка ки играме? Зарем е ова игра? Зарем силувањето е игра? Ајде тогаш да играме со отворени карти. Но некако мене ич не ми е до игра. Размислувам, што е оно толку тажно во луѓето што може да го натера еден човек кој живее во 21. век, век на модерниот свет, да се осмили на такво зло? Заради задоволство, некоја минлива среќа и чувство на моќ, си го уништивте животот за една ноќ. Со која рака ја допревте девојката? Дали другата ќе ви прости? Дали имате мирен сон? Јас кошмари сонувам и постојано се прашувам, толку ли вреди вашата машкост? Три копчиња, три копилиња, браво! Секоја чест ако машкоста ви се мери по панталоните. Инаку, се обидувам да бидам во кожа на комшивката. Некој бескорисен паразит си поставил цел дека морам да бидам со него по било која цена, со навреди и уцени. Замислувам како некој со раце ме гребе и ме гуши, како ме соблекува и гадно ме бакнува. Уф, доста. Луѓе, не можам да издржам. Ова боли. Боли самота помисла на тој чин. Дали знаете, веќе и трет ден помина. Сите нејзини траги исчезнуваат. Мирисот на крв е се уште свеж. Кој знае колку рани ја болат? Навистина, страв, срам или пак недоволна самодоверба. Која од овие ве тера да ги сокриете вашите емоции и проблеми? Која од овие ја натера неа да се сокрие? Благодарам.